Карбинци овие денови живее во исчекување на божикните празници и народно-црковните обичаи. Овде од лани почна да се гради традицијата и се организираат бадникови поворки. Оваа година е втората година поред која што општина Карбинци заеднички со црквата организираме, ево, овие бадникови поворки кои што во село Карбинци ќе се одржат веќе, се надевам дека ни станува и традиција. Втора година поред. Поворката ќе започне наутро во 9 часот од црковниот храм Вознесение Христово во село Карбинци, каде што оттаму ќе се започне со бадникови божикни песни и целата оваа поворка ќе оди до плоштадот во село Карбинци, каде што таму ќе ги пречекаме дечињата и ќе има подароци, музика во духот на празникот Божик. Во очи на Божик, големата организација е во тек. Во текот на целиот месец декември во сите градови во Брегалничката епархија течеа работилници креативни за изработка на бадниковите, односно божикните ѕвездички. Се пееше песната Вечниот Бог, така што подготовките се сите во тек, веќе сме во финална фаза за реализација на бадниковите поворки на радоста и ги очекуваме сите деца, младинци, заедно со нивните родители, точно во 10 часот на 6 јануари да ни се приклучат кон најголемата бадникова поворка за заедно да ја најавиме радосната вест. Годинава, бадниковата поворка ќе брои околу 80 дечиња, а големата символика тие ќе ја носат од црквата Вознесение Христово па до плоштадот во општината. Суштината на чествувањето е да се одбележи празникот во еден поинаков амбиент. Христијанскиот обичај или најголемите празници како што е Божик и Бадник се многу важни за нас и затоа очекувам да биде подигната свеста во однос на празнувањето. Ќе добијат подароци сите учесници и сите они дечиња кои што ќе дојдат, а можеби нема да учествуваат, и тие ќе добијат нормално. Општината ќе се погрижи за сето ова.